Од 8 до 10 ноември во Скопје се одржува 14-тото издание на Меѓународниот музички фестивал Тремоло. Фестивал посветен на уметноста на класичната гитара во нашата земја. Низ годините прерасна во престижна културна манифестација што ги обединува љубителите на класичната гитара. Тремоло е дел од богатата културна програма на Скопје, Европска престолнина на културата 2028, така што секој издание на Тремоло практично е една посебна приказна, уникатна приказна и сакаме да продолжиме со таква традиција. Овогодинешното издание на Тремоло 2023 ќе биде организирано така што од 8 до 10 ќе има концерти. Во живо ќе се одржат неколку концерти. Публиката ќе има уникатна можност да го слушне и шпанското фламенко. На 8 ќе имаме исклучителна можност да го проследиме фламенко трио Виентес дел Ерезмо од Шпанија. И во оваа прилика сакам да се заблагодарам на шпанската амбасада, која што трета година по ред ни ја дава безрезервно нивната поддршка. Морам да споменам дека и градот Скопје како наш оснивач секогаш ја поддржува идејата и е главен покровител на фестивалот Тремоло 2023. На 9.11. публиката ќе има можност да го проследи концертот на неповторливиот Нино Дамико, кој што ќе се одржи во Музејот на македонската борба. И исто така во оваа прилика се заблагодарувам на италијанската амбасада во Скопје, која што е за прв пат поддржувач на фестивалот Тремоло. Во текот на изминатите години многу еминентни солисти и педагози, светски познати уметници од областа на класичната гитара, придонесоа овој фестивал да стане препознатлив со својата уникатност. Интересот е голем и во оваа прилика сакам на публиката да им кажам дека влезот е слободен и во Македонската филхармонија на 8.11. и за концертот на 9.11. И морам на крајот да се заблагодарам на единствениот кој што не би било Тремоло тоа што е, ако не е тука и уметничкиот директор на фестивалот Дарко Багески. Во оваа прилика го поздравувам и се надевам дека во иднина ќе имаме уште повеќе различни приказни на Тремоло, заради тоа што, како што кажав и на почетокот, секоја година е уникатна и своја. Детскиот културен центар Карпош има долга и богата традиција во однос на организацијата на голем број културни настани и манифестации, за кои сведочат многобројните признанија и награди. А со овој фестивал, кој е поддржан и од град Скопје, ја збогати домашната културна сцена. За нас како институција е навистина од големо значење. Годинава прославуваме 14 години постоење на Тремоло. Наредната година ќе ни биде јубилејна, така да кажам, и навистина е од големо значење. Имаме идеи како тоа да се продлабочува, како фестивалот, бидејќи и меѓународен, значи како растеме сиве овие години и навистина Тремоло претставува една културна манифестација која што е многу значајна и за културата воопшто. Секое издание од овој фестивал е своја приказна. Посебно е врвна инспирација за љубителите и обожавателите на класичната гитара.